Се наоѓаме на Факултетот за безбедност во Скопје, на вистина убава и пријатна атмосфера, вистински спортски настан за сите љубители на спортот. Деталите утрово ќе ги дознаеме од еден од организаторите, Александар Кираџиев. Александар, добро утро. Драго ми е што ете пред денешниот настан одвоивте малку време за нашата екипа и да поразговараме за она што ќе се случува во текот на денешниот ден. Добар ден и од мене и благодарност по не знам кој пат до Македонска телевизија, до тебе, Ани, за присутноста на секогаш несебично споделување на нашите спортски активности. Во моментов се наоѓаме на кампусот на Факултетот за безбедност. Јас како дипломиран на Факултетот за безбедност далечната 2009 година, некако сум емотивно врзан за, ете така, некои спомени евоцирам во овој дел и ме врзува и особено задоволство и чест ми е да бидам дел од организаторите на овој денешен настан, односно универзитетска трка и фрка, ќе објасниме, нели, што тоа значи. А зошто го одбравте овој наслов? Трка ко трка, нели, атлетска трка, да, ете, на некој начин да дадеме импулс на студентите, на вработените, на сите дека треба, нели, да се занимаваат со спорт, спортски активности, а фрка како, нели, под наводници фрка, затоа што после атлетската трка имаме и спортски активности во вид на игри кои што, нели, после ги одмеруваат силите учесниците и така го правиме, као го обогатуваме настанот плюс. Каква е агендата за денешниот настан? Во 11 часот имаме загревање со сите учесници заедно со Fitness with Bibica, односно Билјана Кираџиева, мојата сопруга. Веднаш непосредно после тоа, да речеме некои десетина минути, започнува и главната трка. Во моментов кај што се наоѓаме, да речеме непосредно тука е и самиот старт, околу целиот кампус кругот е 1200 и нешто метри, односно два круга кои што чинат 2,5 километра. Веднаш после тоа го имаме и делот во наводници, како што реков, фрка. После тоа имаме, нели, дружење, катче со диџеј, доделување на награди, дружење, разменување на импресии и така. Колку е долга трката? 2,5 километра, како што реков, се надевам дека и со текот на годините, како ќе расте нивото на подготвеност кај учесниците, ќе ја направиме и 5 километра. Кои се ќе бидат дел од неа? Вработените во рамки на Факултетот за безбедност, односно и административниот кадар, студентите, полиција, дел од полиција и Центарот за обука. Да, може да забележиме веќе во позадина, можеби дел од оние кои што ќе настапуваат. Тешко ли беше да се организира еден ваков убав и голем настан? Предизвик е, предизвик, не може да се рече тешко, јас го работам баш она што го сакам и мене ми е огромен предизвик. Ќе имаме во продолжение, еве сега линковски се пуштаме, меѓутоа ќе имаме секвенци од трката, како тоа изгледа, во кој дел, колку е тој интересен настан и каде све поминува, на пример, како еден дел кој што ќе го напоменам е хелиодромот, кој што е уникатен, ни една друга трка не поминува низ хелиодром, каде што е хеликоптерската единица, понатаму кружи круг, па тука повторно се враќа, така што е предизвик да се организира ваков настан. Рековме на почетокот дека е ова трета година поред како го организирате овој настан, се размислува ли малку повеќе да се прошири во смисла да се организира малку почесто? Да, многу убаво прашање на место, не само да се прошири, како рековте, почесто, не почесто, туку да стане и меѓународен настан, односно повеќе регионални полициски академии, односно факултети за безбедност да бидат наши учесници, ние како домаќини, како Факултетот за безбедност од Македонија да биде домаќин на меѓународни други полициски академии, кои што ќе биде уште поголем предизвик за нас, но капацитетите сметам дека дозволуваат, патеката е уникатна, тука се и павилионите стојат на располагање, професорите, деканот е секогаш расположен за соработка, така што мислам дека ќе напредува од година во година многу повеќе. Благодарам на одвоеното време, посакувам успешна трка, се разбира ќе забележиме дел од трката и ќе направиме еден интересен прилог за сето она што се случувало денеска. Благодарам и до МТВ уште еднаш и успех до вас. Благодарам уште еднаш.